Додека делот Скопјани се разбудија со млаки радиатори и денеска, жителите на Чаир и Бутел може за три дена да се разбудат со студени радиатори. Парно ке нема ниту во градинките, училиштата и болниците, вели директорот на Топлана Скопје Север. Тој побарал пари од владата, но не добил помош, бидејќи оваа топлана е во стечај. Фактурираме и фактурираме со пониски цени, како што кажав, ние платиме 120, а продаваме со некаде 60 денари, така да на ваков начин системот е неодржлив. Револтирани се жителите и во другите општини. Велат дека навечер кога ќе се спуштат температурите, грејење нема, но имаат дополнителна обврска за промена на договорите. Порачуваат дека тоа е непотребно малтретирање и државата требало да најде начин како тоа да го реши. Телевизија 24 посети неколку пунктови. Пораката од секаде беше иста. Кебиња или клими, доколку температурата е над 12 степени. Почавајле има од 6 до 9,5. Толку. И тоа млако. Немаме уште парно грејење. Прашав тоа што е надлежното во нашиот лес, вика, ние плативме струја на соседниот лес, лес трети. Тие уште немате регулирано. И сега како ќе биде работата, не знаеме. Нема никакво парно. Еве, ни саботата, ни неделата, ни денеска се вали немаше. Да, имам. Во текот на седмицата? Не, само предпладне, наутро. Навечер како е? Навечер е ладно, бидејќи нема парно. Обврската за промена на договорите ќе имаат околу 60.000 домакинства кои досега парно добиваа преку компанијата БЕК. Тоа значи дека периодов кој следува исто толку собственици на станови ќе треба да отидат на некој од трите пункта на БЕК во центар аеродром и Тавталеџа за да подпишат нов договор со ЕСМ за да ги снабди со топлинска енергија зимава. Корисниците кои нема да ги исклучат договорите по овој повик ќе бидат контактирани од снабдувачот ЕСМ снабдување со топлина до ЕЛ Скопје со цел да се изнеде термин соодветен за потрошувачите за склучување на договорот, со оглед на тоа што одредени корисници може да бидат одсутни во следниот период. За склучување на договорот, потребно е да се понесе лична карта и фактура за топлинска енергија од предходниот снабдувач. Председателот на регулаторна комисија Марко Беслимовски во студио 10 на телевизија 24 вели дека мора да се штеди и граѓаните треба да заборават на времето кога еден стан се загревал со температура повисоко од 24 степени. Да не очекуваме дека повторно ќе имаме грејна сезона кога ќе има 25-24 степени Целзиусови во некои станови. Тоа што е минимум, што треба да се обезбеди, мора да се обезбеди, тоа е 21 степен Целзиусов. Грејната сезона започна на 15 октомври, а треба да трае до средината на април. Оваа грејна сезона е една од најтешките досега, кога е прогласена кризна состојба за снабдување со топлинска енергија. Парното од лани до сега поскапе за речиси 30%. И доколку се појават проблеми во испораката на грејење или набавка на енергенци, може да дојде и до рестрикции. Владата обезбеди газ за сега само до крајот на месецот.